Во моментот Фудбалската академија Постолов Пандев ги игра натпреварите во Втората лига, каде што се натпреваруваат клубови од цела Македонија, од пионери до младинци, во организација на Фудбалската федерација на Македонија. Викендот ќе се одигра редовното четврто коло, каде што ќе играат против Штипска Брегалница. Сега ни почна таа Втора лига во организација на Фудбалската федерација на Македонија, на ниво на цела Македонија кај што играме. Моментално после третото коло сме први на табелата, значи таму се натпреваруваат деца од помлади пионери до младинци. Сега играме утре, тоа е сабота и недела, играме редовното четврто коло со Штипска Брегалница, од помлади пионери до младинци. Наредната недела, на 19 септември, играме Детска лига, значи во централниот регион, тука што ги опфаќа Штип, Неготино, Велес и другите градови, играме исто со Брегалница, таму ги опфаќа деца родени од 2003 до 2007. Значи, сѐ на сѐ ќе имате бурен период каде што ќе ги опфани сите деца во нашата школа да играат натпревари и така да мислам ќе има добра забава, дружење и секако и победи и порази што спаѓа во тоа. Во моментот Фудбалската академија Постолов Пандев се наоѓа на првото место на табелата по одигрувањето на третото коло.